Добар ден. Денеска во нашето студио е гостин во серијата интервјуа што ги правиме со разни личности од светот на политиката, на аналитичарите на општеството. Денеска со нас е господинот Иван Величковски, лидерот на иницијативата за Нова Република, да. Господине господине Величковски, добре дојдовте. Најпрвин да ви кажам, ви благодарам што прифативте поканата да бидете наш гостин денеска и да поразговараме малку за тековните работи политички што се случуваат во нашава земја, да ја речеме. Господине Величковски, малку да поразговараме за сега се формира новата влада, како што се гледа имаше предизвици, но допрва ќе има. Дали ќе има перспективи, дали ќе нема. За вашиот став за реорганизацијата на владиниот состав, дали реорганизацијата на владините ресори ги отсликува реалните потреби или е резултат од компромиси и пазарање меѓу политичките партии? Благодарам за прашањето. Веројатно формирањето на новата влада на Северна Македонија беше една од најлесните работи со која што се соочуваше ВМРО-ДПМН, нивната коалиција и премиерот на Северна Македонија господинот Мицкоски. Тоа се забележи и во самите фази на формирањето, но исто така се забележи и во долготрајното преговарање, така да кажеме, на содржините на владата, организацијски и кадровски. Оно што е уште поинтересно да видиме за колку честитки и со која брзина ќе добие владата за изборот, бидејќи во принцип сите знаеме дека ВМРО-ДПМН доби честитки за победата, која навистина е јасна, недвосмислена, легална и легитимна, но во исто време забележуваме дека изостанаат честитките за избраните функционери, особено за честитките за господјата Силјановска-Давкова, кои веројатно изостана и заради начинот на кој што таа ја презема или даваше изјава дека ја презема функцијата. Од тие причини можеме да го поставиме прво прашањето дали не имаме председател на Републиката кој што ја презема должноста или не, и тој проблем ќе се провлекува и натаму. Истото сега се однесува на владата, да видиме кои ќе честите и со која брзина ќе стигнат честитките за формирањето на владата. Особено затоа што тоа покажува дека владата ќе влезе во оној, така да наречеме, меѓународен правен промет и со своите партнери, дали во Европската унија, дали во регионот, дали пошироко во меѓународната заедница, секако во Северноатланската алијанса, на каков начин, со која отвореност и со каков тип на соработа ќе ги остварува своите меѓународни комуникации. Тој е првиот дел. Вториот дел е, јас бев еден од оние кои што упати повик до опозицијата да ги поддржи структурните промени во организирањето на органите на власта, онака како што постапи Европскиот фронт, впрочем, заради тоа што сметам дека дали 78 или 80 пратеници, прашањето на легитимитетот на таа програма која што ја застапува господинот Мицковски е остварен и тој легитимитет не требаше да биде подриван со прашањето на тоа дали ќе се постигне двотретинското мнозинство само со гласовите на власта во собранието или воопшто со гласовите со поддршка пошироко од тоа. Едноставно сметам дека потребно е во овој момент да им се овозможи да ја реализираат својата програма. Секако доаѓаме до делот на програмата. Тука е прашањето дали таа реорганизација на органите на власта може да биде суштинска и корисна. Лично изразив сомневање во тоа. Напротив, сметам и денеска и мислам дека ќе се покажи во следниот период дека станува збор за претурање од шупливо во празно, бидејќи тоа ниту ќе намали администрацијата, ниту ќе ги зголеми нејзините капацитети. И оно што е особено битно е дека цело време додека зборуваме за зголемување на бројот на министерствата или нивната реорганизација, лепди во воздухот дека како се да е сетирано за да се стигне до Министерството за енергетика, кое што натаму треба очигледно да биде еден од главните ослонци на политиките на господинот Мицковски, на владата што тој ја предводи, а зошто да не и да ги поставиме прашањата на каков начин тоа ќе ги сетира обврските и перформансите на владата дома и надвор во однос на енергетската политика и особено на нејзиниот безбедносен аспект. Да не забораваме дека енергетиката содржи безбедносна компонента,
А во таа смисла веќе очигледно е дека Мицковски се обиде да постави знак на еднаквост меѓу гасификацијата и користењето на гасот кој доаѓа од Александрополис, кој што овозможува фактичка безбедност енергетска на Северна Македонија и на регионот, затоа што не зависи од руските енергенси. Тој постави знак на еднаквост, која што се однесува на тамошното поврзување, како што тој рече, кон север, североисток, значи Србија, Унгарија и така натаму. Во овој момент сметам дека треба ова прашање да биде во главниот фокус на вниманието. Вториот дел од енергетскиот или транспортно-енергетскиот домен треба да се гледа во организирањето и првите приоритети на Министерството за транспорт и врски. Ова го поставувам како политичко и безбедносно прашање, бидејќи во овој момент се исцртува една политика, според нас, на формирање на енергетско-транспортен коридор на Северна Македонија, или користење на Северна Македонија како енергетско-транспортен коридор на српскиот свет за излез на Медитеранот, а сметаме дека безбедносната компонента и интересот на Северна Македонија е, напротив, градење на својата енергетска, заедно со безбедносна стабилност во рамките на европските и евроатлантските одбранбени политики. Само сега малку ќе се вратам на првиот дел од вашиот одговор фактички. Велите честитките, мислам дека е јасно честитките од меѓународната заедница кон Силјановска, чиви честитки? Па таа треба да добие честитки, ако не се лажеме, од незините колеги. Да. Од кого доби, од кого не доби, знаеме? Па сите може да проверат од кого доби, од кого не доби. Затоа и велам изостануваат оние, така да кажеме, главни или поголем број од оние главни фактори во меѓународната политика. Сакаме да зборуваме. Значи не зборам за оние честитки од State Department и слично, туку зборуваме на ниво на председател на држава со председател шеф на држава со шеф на држава. Тоа сакав да појасниме, чисто да си го имаме на ова. Добро, реорганизација, вие веќе не сте единствениот, но многу јасно кажавте дека во делот на енергетиката тука треба да не биде. Знаете како, ние го заборавивме делот на влезот на Дака во два сегмента. Тоа беше една од главните афери кои што се случуваше во периодот 2020 година. Лично сметам дека безбедносниот аспект на таа афера беше големо прашање кое што влијаеше врз на тамошните неуспеси на минатата влада. Мислам дека треба да внимаваме истоното повторно да не се случува, затоа што повторно ќе кажам, безбедносниот компонента во енергетиката и воопшто безбедносната политика на Северна Македонија е прашање кое што е едно од основните прашања за една влада, за едно државно раководство и за самите граѓани. За Дака се алармираше, меѓутоа немаше слух за тоа или едноставно се игнорираше? Сега треба да се остане на фокусот на тоа какво е потеклото, кои се суштините, каков ќе биде начинот на имплементација на вчера најавениот проект за ветерниците. А како тоа реорганизацијата на владините ресори беше многу критикувана, но покрај тоа се изгласа со двотретинско мнозинство. Дали се работи за задкулисни политички договори, за нешто друго, или едноставно не знам, ајде кажете вие. Ако мислам дека многу беше јасна можноста сите да го поддржат, да ја поддржат, бидејќи не сакам да зборуваме за деловнички заврзлами. Беа потребни 80 гласа. 77-8 беа на располагање, ако не се лажем, во тој момент. Мислам дека беше коректно да се пристапи, да се даде поддршка. Ги имате 80 и повеќе од 80, формирате ги министерствата кои што сметат дека треба согласно вашата програма. Победата на ВМРО ДПМН, нивната коалиција е јасна, легитимна и легална. Тоа го констатиравме на почетокот. Тоа значи дека нема потреба, а таа победа е извојувана врз основа на таа програма за која што зборува и за позициите на Мицковски во однос на името и спроведувањето на обврските понатаму од дополнителниот протокол. За тоа прашање ќе го зборуваме во следните теми. Но првото прашање беше, таа програма не му се оспори, напротив, доби поддршка од граѓаните. 78, 77 или 80, се едно требаше да му се овозможи и добро е што му се овозможи да ги реорганизира министерствата, затоа што таа програма тој сака да ја реализира. Тоа е прашање на политичка коректност и функционалност. Еве сега, ги има министерствата, може се да прави, но ние повторно зборуваме за министерствата, а не за оваа компонента која што сега ја отварам и која што сите се обидуваат да ја избегнат и вчера и денеска и верувам дека ќе избегнуваат и натаму, која е
прашањето на безбедносната компонента во енергетскиот развој и функционирање на Република Северна Македонија. Да, следното прашање ми беше околу тоа, бидејќи веќе го отворивте, ама еве, нека биде, дали мислите дека со ваквите комбинации на, нели, новите комбинации на министерства ќе функционира? Видете, јас се надевам дека ќе функционира како граѓанин, но политички упатувам веднаш сомнеш, го истакнувам и ќе ви дадам еден обичен пример со Министерството за спорт. Ние имавме Министерство за спорт. Тоа беше во реорганизацијата на органите на државната власт 1998 година. Тоа беше Министерство за млади и спорт. Се види дека нема потреба. Стана Агенција за млади и спорт. Функционираше како што функционира. Еве, сега имаме Министерство за спорт, прашањето на млади е префрлено, гледам, во демографија и социјални прашања, како беше новото министерство што е формирано. Во ред. Повторно ќе се вратиме на истото, бидејќи и спортот, и прашањето на младите, и прашањето на демографијата има зависност од економската, а економската има зависност од енергетската, безбедносната и сите други политики на една држава. Прашањето на спортот, ако го третираме. За кој успешен спорт ќе зборуваме ние, ако спортот не можеме да го финансираме? Значи, сето тоа е прашање на финанси, и тоа не само на финанси кои треба да произлегуваат од државниот буџет, туку тоа е прашање на спонзорство, на пронаоѓање на интересот на бизнисот во поддршката на одреден вид спорт и одреден клуб во него, натаму развојот на една национална, било која спортска федерација, пласман на репрезентациите на меѓународни, светски, континентални и други првенства. Тоа е прашање на развој на спортот. Се надам дека ќе успеат во нивната работа, но во старт кажувам, не личи така. Добро. Чисто беше прашање, нели имаме различни мислења и некогаш многу почесто и често и слични, нели, размислувања, но сепак е во развој владата сега, само што се состави па да видиме така. Мислам дека ниту Мицковски не бараше 100 дена, ниту пак некој треба да биде подготвен да му ги даде 100 дена. Ние зборуваме за теми за кои што 4 години ги джвакаме од минатите избори до сега и мислам дека се е јасно. 100 дена не знам, Мицковски не се ни изрази како што треба. Мислам дека спомна меден месец или нешто. 100 дена не се меден месец. 100 дена се, нели. Верувам дека ќе остане на тоа обврската што ја презема, дека ќе работат од прв ден. А обврската на опозицијата да следи работата на владата и да ја критикува доколку смета или да предупреди на сето она што може да биде предизвик или опасно за државата согласно владините политики, и мислам дека опозицијата тоа треба да го прави од првиот ден, исто како и владата што ги очекуваме низите за работата од првиот ден. Прв или втор ден малку подоцна, јас сакам сега да ве прашам во однос на евроинтеграциите, дали оваа нова влада, нели, со предводена од ВМРО и коалицијата Влен, знам, дали мислите дека имаат политичка волја да ја тераат, нели, земјата кон евроинтеграција, нели, имаме уставни измени, имаме уште неколку работи што треба да се завршат, или ќе застанат на, бидејќи не знаеме што попрво треба да се направи, дали да се средат институциите или да се остават па да се оди кон ЕУ, или паралелно тоа да се прави? Верувам дека и владата знае, како што и опозицијата знае, дека сите работи се работат врз основа на, заради тоа имате повеќе министерства и воопшто органи на владата и институции. Се работи паралелно во една сериозна држава. Затоа да се вратиме на суштината, дали европските интеграции се приоритет на новата влада, лично не сметам дека е тоа така и мислам дека тоа се манифестираше директно со уфрлањето на така наречениот бугарски диктат како дефиниција од страна на господинот Мицковски. Заради тоа очекувам дека оваа свесна провокација која што тој ја направи, исто како свесните провокации што се однесуваа на движењето по жилет, така да кажеме, на спроведувањето на Преспанскиот договор, сметам дека е дел од таа смислена политика како практично да се бараат точки на разлики со соседите, кои што треба понатаму да го запрат интегративниот пат, но овој пат мислам дека и соседите, и регионот, и меѓународната заедница воопшто нема да влезат во таа стапица која што еднаш ВМРО-ДПМН ја постави успешно и 10 години го одложи интеграцијскиот процес. Напротив, мислам дека сега нема да му биде дадена можност на господинот Мицковски да предизвикува како да кажам, да предизвикува
разлики со соседите кои што би го запреле и патот на Северна Македонија кон интеграциите, но и воопшто на регионот, бидејќи тоа се поврзани прашања. Обидот да ја вметне темата за Северна Македонија во европските избори и во Грција и во Бугарија не му успеа, а гледаме дека и обидите за провоцирање на кавги кон соседите не могу да дадат посекуваниот резултат. Може би тоа тактички повешто го изведе со својата политика или со своите ставови господинот Мицотакис, но мислам дека истите сигнали ќе ги добија Мицковски и од соседството, односно конкретно од Бугарија. Едноставно, уфрлањето на тема, така наречен бугарски диктат, е всушност обид да се вратиме на предизборна состојба. Верувам дека ВМРО ДПМН има потреба од таква состојба, бидејќи тие беа научени и она што го правеа со попречувањето, стигматизирањето и натаму кочењето на спроведувањето на дополнителниот предлог, вклучително и реализацијата на дополнувањето на уставната преамбула за продолжување на интеграцијските процеси. Верувам дека сега тоа нема да може да го реплицираат од две причини. Ниту тоа може го сакаат граѓаните, едноставно викаат дајте да се заврши работата онака како што треба, секој што си ја преземал врската политички, фактички да си ја заврши. А второто, како што реков, и соседството нема време да се занимава со давање, како рековте, меден месец да му се овозможи на било кого, па и на владата на Северна Македонија. Во меѓувреме тој декларациите јавни му се дека нема да декларациите јавни кои што доаѓаат од ВМРО ДПМН 4 години, сакате од Николовски, сакате од Мицковски, беа дека никогаш Северна само Македонија. Сега завршивме со премиер на Република Северна Македонија, што лично мислам дека беше негова правилна одлука да го постапи така, но мислам дека сега треба да влезе во следната фаза, брзо да ги помине следните чекори и бидејќи станува збор за примена на ерга омнес решение, да си ја заврши работата како што доликува на премиер на една држава, а мислам дека тука ќе му помогнат и неговите соработници, кои им е јасно дека од нив се очекуваат економски и институционални перформанси, а не декларативни ставови и кавги. Да, останува уште да некој да ја помогне на председателката. Да. Знаете како Мили може би е таков договорот. Тоа се прашање во кои што сите институции и оние кои што се предводени од владеачките партии ќе си ја најдат својата точка на разбирање, ако сакаме и точка на напредок. Единствено што опозицијата во тоа прашање може да направи е да ги поддржи во тие нивни ставови, така што ќе ги олесни да кажат дека 4 години не е потребно го кочеле процесот и дека фактички сето тоа било за предизборна употреба. А сега ќе се вратам на првиот, вториот ден на работа на новата влада, односно на Мицковски. Тој веќе најави или не знам точно дали веќе пристигна таа фамозната инвестиција од Унгарија. Што е спорно тука, дали има нешто спорно, дали нема? Во основа треба да се внимава дека во принцип, ајде да дадам една дефиниција која не е моја, да ја искористам, дека директните поддршки од таков тип не се адекватни за држави со демократски или со функционални демократски институции. Но она што е побитно е условите ние ќе ги знаеме за едно задолжување, како што станува збор во случајот. Прашањето е како ќе се употребат тие средства, бидејќи условите се утврдуваат во договорот. Зашто ќе се употребат тие средства, прашањето е секако видливо низ тоа како ќе бидат распределени, но она што е битно е зошто една или за кои обврски се даваат такви средства, бидејќи ако соработувате со меѓународниот, да речеме, монетарен фонд, вие имате обврска да средите тоа и тоа, за да ги добиете да направите анажман. Доколку се задолжувате надвор, вие следите одредена политика и надворешниот кредитор следи дали тоа се вклопува во негови генерални, така да кажеме, пристапи кон еден поширок регион, пазар и слично. Овде е многу интересно, нели? Кој е мотивот за давањето на таквото, освен некаква така наречена сестринска, да ја наречеме, соработка меѓу владеачките партии во двете земји. Повеќе од тоа, и ако се отвори прашањето на енергетската безбедност, која што го споменав на почетокот, тогаш можеме да видиме и да следиме, можеби да добиеме и дел од одговорот, зошто се добиваат тие средства и секако треба да се следи имплементацијата. Оно што е исто така битно е да се види како може држава која што всушност и зависеше од европска помош и заради тоа, ако се сеќаваме, господинот Орбан и нели
излезе на кафе кога се деблокираше поддршката за Украина, како одеднаш таа земја има можност да даде средства од ваков тип за Северна Македонија. Убаво, или може да звучи на прв поглед многу Звучи на сите тапани, значи мило, не само но може господинот да биде Мицкоски, многу скапо. туку и партнерите, нели влени другите веќе на големи тапани. Видете, во делот на ние Влен и почнавме веќе со слично... работата, еве со толку Значи, и јас толку пари. Влен не можам да го гледам исто така, бидејќи сите маски на политичката сцена во Северна Македонија се паднати. И сега да пронајдеме всушност на крајот на криштата една од политичка партија која што во моментот е во власта или која што во претходната влада била во власта, која нема коалицирано со партија од другата страна. Затоа, знаете како, да не се изненадуваме, јас барем лично не се изненадувам, бидејќи денеска имаме владен состав кој што всушност одразува еден кадровски континуитет во добар дел од владата на Груевски. Од друга страна, ако зборуваме и од актуелниот состав на министри, па добар дел од нив, особено од Влен, биле во коалиционите влади на ДУИ и СДСМ или СДСМ и ДУИ. Мислам дека треба тие маски веќе бидејќи се паднати, да не инсистираме на паднати се флоскули. маските, меѓутоа еве удираат на тапани, на сите тапани дека веќе од првиот ден почнуваат со голема инвестиција. Тоа ми беше зборот. Знаете како, ако не јавеа медиумите дека владата на Северна Македонија е избрана, граѓаните немаше да знаат што се случило, бидејќи ќе си го тераа продолжениот викенд минатата недела. Видиме до толку отворени дека луѓето не паѓаат толку на овој обид за градење фама од страна на медиуми, од страна на инфлуенсери и слично. Едноставно да сите име се изборите јасно. не се случија на неработни денови и продолжени викенди, што беше многу интересно, нели? Тоа Тоа прашање допрва ќе се врати за една година. Мислам дека треба да се врати некогаш, затоа што беше многу ние го отворивме тоа прашање, меѓутоа ете така. Основното прашање што треба да се постави е зошто изборите беа споени. И кој е подземниот политички или партиски или персонален договор за така да се случи. Но, еве имате уште теми со други соговорници кои ќе ги третирате. И со вас, во иднина секако. Јас не би сакала уште многу да се задржуваме, меѓутоа имаме една многу кај нас е ситуацијата секогаш деликатна по однос на меѓуетничките односи. Сега веќе е многу интересно што не дека претходно нешто беше многу функционална таа институција, која што се викаше Министерство за политички систем и односи меѓу заедниците, а сега ќе биде само за односи меѓу заедниците. Мислам дека така ја нарекоа. Не дека тогаш нешто работеа, меѓутоа денеска на чело на таа институција стои еден Стоилковиќ, кој што го знаеме, многу добро го знаеме дека е нели прилично проруски ориентиран, е да не националист, току малку повеќе, нешто повеќе од националист, значи него му пречи се што не е, нели? И сега Мицкоски рече дека тој му верува дека е човек со протатковинска ориентација и промакедонска. Што значи тоа? Значи се изгласа владата, но никој не стана да каже зошто е тој човек на чело на таква една деликатна институција. Мислам, институција со деликатна работа. Еде вака. Бидејќи реков дека маските се паднати, сите знаеме и кој е Иван Стојковиќ што работел, и кој е Мицковски што работел, и кој е Величковски што работел и така натаму и така натаму. Ама Мицковски не е јасен зошто другите. Ама чекајте вака сега. Ајде, бидејќи сега сакаме да зборуваме во ракавици. Да. Ако сакаме да зборуваме во ракавици, да прашам тогаш веројатно треба да се праша амбасадорката на Соединетите американски држави во Скопје, бидејќи не го познава господинот Стојковиќ. Добре, еве да тогаш да ја прашаме зошто ние би го познавале, нели, па и ние не го познаваме. Ајде да зборуваме вака. Кратко време ќе стои на располагање пред владата да ги заврши своите обврски во однос на европските интеграции. Попречувањето на европските интеграции ќе биде сигналот по кој што ќе се види кој ќе сака да ги попречи на владата или дали целата влада ќе сака да ги попречи интеграциите.
Тоа е прашањето кое што е поставено пред господинот Мицковски, пред господинот Стојковиќ и слично. Попречувањето на европските интеграции, заедно со влошувањето на меѓуетничките односи и во Северна Македонија и воопшто во регионот, е еден од начините на создавање на клиновите на влијанието на Кремљ, конкретно значи на руското влијание во регионот и пошироко. На тоа ќе се види кој е успешен. Нашата задача е да ги одржиме европските интеграции заедно со партнерство, а не само формално членство во НАТО алијансата како Северна Македонија. И тука е тестот за сите. Опозицијата, повторно ќе кажам, мора да биде тука, да биде внимателна, да ги отвара прашањата и да ја следи работата на владата. Работата на владата е да ја следи државната политика и националниот интерес. Национален интерес е да се завршат овие отворени прашања. Затоа, повторно ќе кажам, зборуваме за Стојковиќ, дај да ја прашаме прво американската амбасада, сигурно не го познавате? Па не знам, да, правилно ви е прашањето. Бидејќи еве партијата на власт што е постојано го негираше нели постоењето на руското влијание тука во Македонија, ние веќе имаме руско, одамна имаме, меѓутоа еве се поставуваат човек што да го дадеме вториот дел да одговорат. Да. Многу прашања од кои што биле поставувани кон секоја опозицијска партија, најлесната дефиниција било таа е антиевропска, таа е проруска и слично. Еве сега опозицијската партија е влада. Не е веќе опозицијска партија. Имаат начин да докажат, и покажат. Не за себе, за граѓаните на нашата држава. Од друга страна, забележуваме дека сите оние кои што, тоа е една чудна политика која што може да се забележи и на многу западни амбасади во регионот. Забележуваме една чудна политика во која многу лесно се разговара и соработува од нивна страна со сите оние така наречени декларирани русофили, така што на крајот се забележува дека всушност помалку станува збор за тоа дали зборуваме за принципи, туку повеќе за тоа дали тоа моментално, ајде да го наречеме русофилство или како сакате друга некоја происточна ориентација, всушност во еден момент кога влегуваат тие луѓе во владата, стануваат многу добри интегристи, атлантисти и слично. Да му овозможиме на господинот Стојковиќ и на господинот Мицковски да ја следи неговата работа. Овозможено му е веќе, мислам, нема тука што ќе го движи во тој правец. Но тој ќе биде причина за губење на довербата кон западната дипломатија, ако сакаме да зборуваме, и кон принципите на тоа сојузништво и на таа ориентација. Мојот совет е сите да бидеме внимателни, бидејќи западните вредности се многу повеќе од општа дефиниција на вредности и многу повеќе од дефиниција или финансирање врз основа на, така да наречеме, фондацијска или како сакате друг вид на соработка која што не е заснована на принцип, туку треба да даде само привид. Европската ориентација е повеќе од ориентација кон ЕУ. Евроатланската интеграција е не само дел од стратешко сојузништво со Соединетите американски држави, туку со сите земји членки на Северноатланската алијанса. Голем јубилеј слави заради тоа што таа алијанса се одржала на принципите на демократија, на пазарно стопанство, на чување на човековите права и унапредување. Тоа се многу поголеми принципи од дневна политика. Северна Македонија и политичарите особено мора да разберат дека принципите се посилни од привилегиите, а граѓаните тоа знаат да го проценат кој го има разбрано. И за самиот крај, ја спомнувате опозицијата неколку пати низ нашиот разговор. Сега во опозиција е СДСМ и Европскиот фронт, предводен или од ДУИ и неколку партии. Во парламентот тие две структури плюс левица. Плюс левица, која некако навикнати сме дека е опозиција, па за тоа. Но сега се овие две партии, ДУИ веќе после многу време веќе во опозиција, нели, со фронтот, и СДСМ. Дали ви се чини дека, мене ми се чини, меѓутоа ДУИ е или Европскиот фронт, ајде да го наречеме, меѓутоа нели предводен од ДУИ, од гласниците, нели, сепак веднаш почна да се однесува како опозиција, како што треба да се однесува. Но од СДСМ немаме некоја Два дела на одговорот.
Не може да За се тоа приберат. кој како се што е. однесува, Да. цена од граѓаните, вие имате точна проценка, да речеме, за однесувањето на Европскиот фронт. Ставовите кои што ги соопштувам тука јасно дефинираат која е позицијата на Движењето за нова република. Оно што е интересно е дека во овој период како да се чека да заврши таа изборна трка внатре во СДСМ. Уште ова недела имаат, да. Не знам дали е Да, само да. уште ова недела, може ќе имат втор круг, па нели да трае подолго. Прашањето како ќе се постави било која друга партија мора да се поставува кон луѓето кои доаѓаат од таа партија. Мојата желба е само да посакам да си ги завршат своите интерни процедури на начин кој што ќе им овозможат консолидација. На крајот на кришта да забележувате, кога некое прашање не се отвара од некоја политичка партија, не значи дека друга партија или движење нема да го отвори тоа. Денеска отворивме повеќе прашања, веројатно добро, може би инспирацијата е затоа што не сме се виделе во ова студио сигурно 6-7 години. Но битно е да се знае дека вистинските прашања секогаш ќе бидат отворени. Дали тој ќе го направи еден или друг, битно е да се најдат луѓе кои што ќе имаат, како се вели тоа, стискавец да го направат. Јас ви благодарам. Имав уште многу прашања, меѓутоа сакам и на гледачите да им оставиме простор за некогаш по овие случувања, да видиме што ќе се случува нели со новата влада, многу е нова сега. Па уште еднаш некогаш да се сретнеме. Да стискавец, сила. Сите имаме сила. Сите имаме можност. Многумина имаат и знаење. Повеќе, помалку. Јас не сум тука да ги оценувам другите по лично. Јас сум тука да ги ценам политиките. Кога ќе сочите политика со политика, сите овие прашања кои што ги поставивте и оние кои што ќе се поставуваат во следниот период, многу полесно ќе бидат и обсервирани и решавани. Ви благодарам за поканата. Благодарам исто.